Она што беше новина во однос на тој методолошки дел за опфатот, говорам, единиците на опфат, е што за разлика од 2002 и 2011 година, ние ги вклучивме и нашите граѓани, нашите граѓани кои се наоѓаат надвор од државата повеќе од година дена во пописот, бидејќи цениме дека државата има огромен интерес да знае прво за бројката на овие лица, колкава е таа бројка, да знае каква е структурата на тие лица по сите основи, образовна, возрасна, полова, активна, во смисол на активна, дали се во работен процес, во образовен процес и така натака, и од каде потекнуваат, кои се временските периоди на нивното иселување и во кои правци заминале тие луѓе. Се лицитира последниве години на големо со бројки, најразлични бројки за тоа колкава е нашата миграција. Ние не ја знаеме точната бројка, за жал. Пописот ќе биде обид. Ние не сме убедени, односно не гаиме илузии дека ќе ја дадеме точната бројка, меѓутоа ќе можеме да имаме основи врз основа на кои можеме да процениме за целокупната бројка.